Добредојдовте во ова специјално 8-мартовско издание на Лавиринт. Ке го наречам специјално, бидејќи токму тематиката со која што ќе се занимаваме денеска и зошто ова специјално издание излегува денеска е за да покажеме еден пример кај жените кои работат во државниот безбедносен сектор. Поточно, токму во специјалната антитерористичка единица Тигри, која оваа година за 5 дена ќе направи 43 години од своето постоење. Благодарам. Да ви го честитам празникот 8 март. Благодарам. Да ви подариме од единицата на Ружа во знак на внимание и почит. Добро ви благодарам. Добре сте? Супер. Како сте вие? Денеска повод празникот се чувствуваме добро и ние машките, не само женските. Денеска, ако добро разбрав, припадничките на понежниот пол на оваа специјална единица се ослободени од работни обврски. Вака, како и секоја година во минатото, така и оваа година, припадниците на специјалната антитерористичка единица Тигар покажуваат почит и внимание кон своите колешки, кон припадничките на оваа единица. Така да, почита према нив ја покажуваме на тој начин, што денеска покрај тоа што се ослободени од обврските, не се ослободени за да дојат на работа. Доаѓаат на своето работно место, ги покануваме кај нас и во знак на внимание им подаруваме по една ружа и по некој скромен поклон. Единицата Тигар слушнав дека има уште една традиција, ако може така да наречеме, или уште една пракса на 8 март. Зашто се работи? Овака, покрај тоа што покажуваме почит и внимание на нашите припаднички, ние секоја година, повод празникот 8 март, никогаш не ги забораваме ниту сопругите, ниту мајките на нашите загинати припадници. Припадниците на единица, кои што ги дадува своите животи, стоеки на браникот, на одбраната на нашата држава, на нејзиниот територијален интегритет, грижејќи се за безбедноста на државата, ги загубија своите животи. Тие вечно живеат во нашите срца и нема да бидат заборавени. По повод вниманието и почита кон нивните фамилии, исто така на денешниот ден, на денешниот празник 8 март, одиме во посета на нивните фамилии, покажуваме почит, внимание и дека и тие не се заборавени, со скромни подароци им оддаваме почит и на нивните сопруги и родители. Ова е најелитната и најспособната единица која имаме во рамки на МВР. Може ли да ни кажете колку жени има во оваа единица? Ова го прашувам бидејќи е и најтешко да се стане припадник од оваа единица. Има доволно жени за да извршат потребната задача што ќе им биде доделена. Приемот на единицата, така и жените, поминува низ еден ригорозен процес. Најправин пријавувањето на доброволна база. По распишен интерен оглас од нашето министерство се пријавуваат веќе припаднички во министерството кои што се полициски службеници. Поминуваат физички проверки, психолошки тестови, фобија од висина, од вода и тесен простор. Припадничките кои што ќе го поминат овие тестови што ќе ги поминат, одат на дрил тест во трајање од 21 ден во рурална средина без мобилни телефони од големо психофизичко обтеретување. Тие што ќе го поминат и овој процес од 21 ден, одат на дополнителна селективна обука во трајање од 6 месеци. И најупорните, најхрабрите, што ќе ги поминат овие 6 месеци, заслужено го добиваат амблемот на единицата и стануваат полноправни членови на нашата единица. Може ли сега да поразговараме со припадничките на единицата? Може, повелете.
На моје огромно задоволство, денот на жената го поминувам во касарна каде се сме, каде е сместена можеби нашата најдобра и најподготвена единица во рамки на Министерството за внатрешни работи. Како што кажав, огромно задоволство ми е да бидам овде меѓу дами кои работат една ваква професија и се пример и инспирација за многумина. Разговорот ќе го почнам со најстарата, првата жена припадничка на единицата Тигри и можам да кажам дека морам да кажам тоа, името нема го кажеме од безбедносни причини, како што може да забележите дамите околу мене и носат маски од истите безбедносни причини. Пред се ви благодарам што сте дел од мојата емисија на овој ден, на денот на жената. Како што кажав, целта, зошто побарав да разговарам со вас е за да, веројатно, за да инспирираме што е можно повеќе жени да си ги бркаат своите соништа, какви и да се. Пред се, би сакала да ве прашам, од кога сте вие во единицата Тигар? Вие сте првата жена примена во оваа специјална единица и зошто посакавте да бидете дел од специјална единица и колко беше тешко да се влезе во неа? Пред се, огромна благодарност во моје име, во единица, во име на единицата, што денеста точно со нас сте одбрале да разговарате на оваа специфична и интересна тема. Во оваа единица сум од 2004 година. Желбата нема граници. Тежок беше патот кој што го одевме, но кога ќе погледнам на назад, горда сум на тој пат што сум го изводила, затоа што во ова единица имаме поголем број на женски припаднички кои што работат онака како што доликува на еден полициски припадник на оваа единица. Дајде да поразговараме малце повеќе за вашата специјалност. Сите сте припаднички, одите во секаков вид акции, но секоја од вас има некоја екстра специјалност за која што е обучена. Вие конкретно сте преговарач. Колку беше тешко прво? Какви беа обуките? Колку обуки треба да помине еден специјалец за да дојде до позицијата, односно до звањето преговарач, до можноста да преговара? Вака, пред се, секој еден припадник, било машки, било женски, меѓутоа денеска ќе дадеме поголем акцент на женските припаднички кои што доаѓаат во оваа единица, поминуваат селективни обуки. Од кои ќе ги поминеме сите тие селекции, не преместуваат по тимови. Зависно од тоа какви афинитети имаат припадниците, се од страна на инструкторските тимови се насочуваат кон специјалностите. Обуки на вистина треба да имате преголем број, пред се психолошки моменти, поточно психолошки тестирања, ги поминуваме тие психолошки тестирања, нормално физичките се делот нашите тестирања, тактичките исто така се делот нашите тестирања, меѓутоа поточно ако зборуваме за преговарачите, се работи на животното искуство, професионалното искуство и со добиените обуки работиме на звањата како преговарачи. Сте имале ли некоја задача која што била многу голем предизвик, конкретно кога е преговарањето, кога разговараме за преговарањето? Пред се морам да потенцирам дека во ваквите единици секој еден ден е предизвик. И во ваквите единици секој еден ден може неиспланирана или иницирана ситуација да излезе. Иницираните ситуации кај нас веќе жалосно напочнуваат да бидат секојдневие. И затоа нели вежбаме, тренираме да бидеме едни од најдобрите не само во нашата држава, него и надвор од нашата држава. За нашите тимови се знае и надвор. Кога зборуваме за случаевите, обично се доста медиумски покриени и верувам дека во архивите на медиумите ги има нашите преговарачки ситуации. И не би можела да издвојам некоја ситуација искрено заради тоа што навистина секоја ситуација е посебна. Така, може ли сега малку подетално за вашиот тим, за сите оние жени кои се приклучија на оваа единица после вас, бидејќи вие го скршите мразот, де факто, и подоцна почна да доаѓаат и други дами да бидат дел од оваа единица. За какви други специјалности можеме да разговараме во овој тим? Вака се. Пред се морам да напоменам дека во ваков тип на единици, како што е нашата специјална антитерористичка единица Тигар, ние не работиме единки. Ние секогаш работиме во тимови.
Да, се сложувам со моментов и доста интересен моментот дека го имам, ја имам таа чест да кажам дека јас сум таа прва жена преговарач или јас сум таа жена која што прва влегла во овие води, меѓутоа се радувам на бројката после мене, како доаѓаат се повеќе и повеќе кандидати женски припаднички. И можам со гордост да кажам дека во оваа единица имаме доста добри снајперисти, поготово жена снајперист, имаме доста добри колешки кои што работат во тактичките тимови и влегуваат со нашите колеги исто како нас. Можам да го издвојам медицинскиот тим, поточно животоспасител колешка, така да во сите сегменти на оваа единица женското присуство се чувствува. Малку да поразговараме и со припатничката која ја има улогата на животоспасител. Можам да кажам дека ова е една од поважните улоги во еден тим. Ова го кажувам како новинар кој се врати од војна и знае колку е важно да се има лекар секогаш или медицинско лице или животоспасител секогаш околу себе. Предпоставувам исто се чувствуваат сите останати во тимот и не одат никаде без вас, токму поради тоа што сте единствената припадничка која може да го спаси животот. Пред се, мора исто и вас да влезам во разговорот со лично прашање, кога се роди кај вас желбата да работите на ваква професија и кога се роди желбата да бидете дел од специјална единица, па можам да кажам од најподготвената специјална единица кај нас? Од секогаш сум сакала да бидам припадник на безбедносните служби на Република Северна Македонија, меѓутоа по завршувањето на основната обука за полицаец си поставив нови предизвици да бидам припадник на специјалната антитерористичка единица Тигар. Имавте ли поддршка од околината кога кажавте дека сакате да работите во специјална единица? Секако. Многу е битна поддршката од семејството и од близките. Вие, освен основните задачи во единицата Тигар, сте и животоспасител. Јас знам колку е тоа опасна работа, бидејќи животоспасителите во прв момент излегуваат понекогаш дури и на отворен оган. Чувствувате вие страф во некој акција? Морам да напоменам дека, освен јас, единицата има и други припадници кои се животоспасители. И мора да се напомене дека е доста специфична работа. Самата специфичност произлегува од работата на терен под стрес и адреналин, која во секој случај се разликува од пружањето на прва помош во болнички услови. Една од припадничките на специјалната антитерористичка единица Тигар е и снајперистка. Ова е многу интересна професија, особено затоа што во нашата држава, кога мали девојчиња ќе кажат дека сакаат да се занимаваат со ваква работа, им викаат, немој, тоа е машка професија. Вие сте се соочиле ли пред се со ваков тип на коментари? Па да, искрено да. Сега како ме прашувате, кога ќе размислам, да. Ама видите, желбата да се биде тука е желба, без разлика дали си машка, дали си женска. Да се биде дел од елитава, од специјалната антитерористичка единица, е едноставно желба. Ако си женско, не значи дека не смеш да имаш таква желба. Така? Абсолютно. И па затоа, значи, со голема желба пред се, подосно со многу упорност, многу работа, подршка како од колешките, така од колегите, од старешините, се е можно, зашто да не. Имавте подршката и од семејството, и од работната средина? Од сам старт? Па искрено, од семејството, на почетокот тие многу-многу не ни знаеа што, како, каде. Меѓутоа, кога видео дека упорноста кај мене беше голема, бидејќи на вистина го сакам тоа, и се носам со тоа, не им беше проблем. А поддршката од колегите и колешките и целокупно од единицата беше огромна за реално да останеме тука. Дали во оваа единица имавте еднаков пристап до обуките? Да се биде снајперист, треба дополнителни обуки од оние редовни обуки и тренинзи кои ги поминуваат припадниците на Тигрите. Па вака, првично, од кога више ќе влезете тука, кога ќе станете припадник, преходно кажа колешки е пред мене, дека треба малко трпна работа, многу обуки, селективни, многу физички тестови, психички. Е подосна више кога ќе станете припадник тука, ве презема
одличен инструкторски тим и начело со нив, полека-полека сите си се, да речем на некој начин, си се пронаоѓаме себе си. Значи, некој се одлучува како колешка во животоспасител, преговорач, снайперист и други специалности што ги имаме кај нас. Значи, благодарение на нив, ти кај вас наоѓаат нешто што ете гледат како дека таму ќе ви биде највише, највише се пронаоѓате, ви помогнуваат во тоа и со тек на времето ве обучуваат да станете тоа што сакате да станете. Ваша желба беше да го земете снајперот или некој го препозна тој талент па ве усмери? Па искрено благодарение на еден одличен старешина, што полека-полека неосетно ме насочуваше према тоа, ја гледајќи према него и учејќи се од него, се насочив на тој правец, да речам. Кога би требало да дадете една порака на сите оние млади девојчиња, бидејќи затоа сме тука за да ги охрабриме сите помлади девојчиња дека нема граници на се што ќе посакате, дека нема машки професии, кој би бил вашиот совет за оние најмладите кои имаат желби да се занимаваат со вакви професии? Па, ако го сакате тоа, не се откажувајте. Работете на тоа, не се откажувајте. Нема шанси да не успеете. Само желбата, преголема желба, упорност и многу работа. И не слушајте многу околинава. Насочете се кон тоа што го сакате, ќе успеете. И за крај уште едно прашање поврзано со снајперот и со вашето искуство. Имате ли некоја акција што можете да ја издвоите како најтешка или најпредизвикувачка? Знаеме дека секогаш кога ќе ја напуштите оваа касарна, практично вие животот загрозен. Тоа е неспорно. Меѓутоа, има ли некоја задача која што ви била, да кажам, многу тешка или многу предизвикувачка или пак оставила траги на вас? Видите, кај нас нема лесна работа. Мислам дека колешката тоа добро го објасни, нема лесна работа. Конкретно нема ништо у архивите, како што кажа колешката исто. Таму е се наведено, можем да напоменам, да речам, во делот на нешто што такмичиме као. Инаку ова, другото, мислам дека нема потреба да го зборим. Ние бевме пред некоја година, дури и во Кина, кај што исто имаше такмичење, таму бевме од преку 70-80, мислам дека држави, во првите 10, или тука како што такмичиме кај нас, у Македонија се обично се одржаваат стрелаштво, као клуб, као купови на некој начин. И често знаеме да земеме, често знаеме, скоро секогаш земаме први места. Ја се сеќавам и на европско ниво и на европски надпревар дека вашиот снајперски тим или вашите снајперисти котираат многу високо, да не кажам, а ке кажам на завидно ниво. Да, таму беа, мегидо таму немаше припаднички од женскиот пол, таму беа, такво е било такмичењето. Иначе секогаш кога ќе има екипи кај што се формираат дел жени, дел мажи, секад одиме и ние. Меѓутоа, ако такмичењето е насочено само кај машкиот дел, си одат само колегите. Меѓутоа и тие се доста добри. Едни од најдобрите, додуша. Повторно мора да се вратиме на прашањето на мразот во оваа единица, како прва жена. Дали ви беше тешко да влезете во единицата? Дали ја имавте поддршката? Тоа не ве прашав. И со какви коментари се соочив? Ви кажа ли некој дека не треба да се занимавате со или дека не треба да бидете дел од единицата затоа што сте жена? Имале ли такви моменти? Искрено можам да кажам дека јас таков момент сум немала. Меѓутоа, далечната 2004-та навистина се рушеа стереотипи, да кажам, од тој дел. Јас имав големата поддршка пред се од моето семејство, а потоа наложено ја добив и од страна на колегите. Знаете како? Во ваквите единици, кога гледаат колегите, или подошно припадниците, дека работите и во ниједен момент не гледате да се тргнете од нив, едноставно да одите во тој тим, пошто како што напоменав преска, овдека ние не сме индивидуи, овдека сме тимски играчи. И кога ќе те прифатат во тимот, верували или не, успехот сам доаѓа. Коментарите не можем да кажам, искрено, затоа што јас се неам соочена со никаков негативен коментар кога се работи вие сте жени, вие сте мажи. Тоа е пред се голема благодарност, можам да кажам и да изразам, према нашите колеги, кои што несомнено
ја даваат нивната поддршка да останеме овдека. И, искрена да бидам, им значи нашето мислење кога работиме во нашите специјалности. Да, но знаете како, кога веќе има некој пример, потоа е полесно. Првиот пат е секогаш најтешко, токму затоа и ве прашав за тие почетници и за првите коментари, и за првите реакции со кои се соочивте, како реагираа сите останати припадници на типите кога прв пат во оваа касарна влезе жена и им беше кажано дека од денеска имаат припадничка? Ми се допаѓа прашањето. Не беа изненадени затоа што ние ги поминуваме нивните, оние патишта кои што ние ги поминуваат, од типот на селекција, специјалистички обуки и останати обуки, кога ги поминувате како што треба, изненадувањата се уште поинтересни од нивна страна, затоа што може би некој од страна вели, знаете како, физиономијата на жената и мажот не се исти. Нели, машкото тело е многу поиздржливо од страна на женското. Но имаме еден интересен момент, кај самата жена е упорност. И верували или не, во вакви структури упорноста на вистина се исплати. И за крај, која е вашата порака за сите оние млади девојчиња кои имаат желба да се занимаваат со безбедносниот сектор или можеби кои имаат желби кои во нашето општество ниту се развиени, ниту патени? Што би им кажале на тие девојчиња? Девојчиња, следете го вашиот сон. Само тоа можам да кажам. Имате добар пример во нашава држава. Во моментот овдека сме повеќе девојки кои го следеат својот сон и стигнаа до негдека. Нема потреба да се замараме или пак да ги мислиме тугите мислења. Ние сме сами, ние можеме. И ги охрабрувам сите девојки кои што сакаат да работат, поготово оваква чесна работа, да служат на своја држава. Само нека пробаат, само нека следат и нека сонуваат. Соновите немаат крај. Го честитам празникот 8 март и посакувам да бидете средни, живи, здрави, весели, исполнети и пред се почитувани од сите. Како од единицава, така и на Груднеја. По колот празников, сите припадници на единицата ви го честите од празникот и ќе ви поделиме кој е скромен поклон, една ружа, во знак на внимание и почит према вас, во знак на благодарност, што рамо до рамо со нас ги одрашувате сите најсложени и високолитични задачи во единицата. Касарната Илинден го одјавувам и ова специјално издание на Лавиринт. Целта на ова специјално издание беше да направиме, да дадеме една поголема мотивација на сите оние мали девојчиња кои имаат желба да се занимаваат со професија за која општеството им вели дека е машка. Дамите со кои што разговарав денеска во ова дополнително лавиринтско издание се доказ дека се што се сака се може и се инспирација за многу девојчиња кои трпат некаков отпор од страна на општеството, а сакаат да се занимаваат во секторот безбедност. Инаку, специјалната антитерористичка единица Тигар е лидер во регионот, ако зборуваме за бројот на жени припаднички на единицата. Ви благодарам што и сега бевте со мене во уште еден Лавиринт дополнителен оваа недела. Се надевам дека ја постигнав целта, а тоа е, како што кажав и на почетокот, да инспирираме многу млади девојчиња да не се плашат да го следат својот сон и покрај тоа што луѓето или општеството им вели дека тоа не е за нив.